Тања, веќе 3 часа трае седницата на Советот за безбедност, која ја свика председателот Пендаровски во неговиот кабинет, односно тука во вила Водно. Меѓутоа, од оно што можев пред малку на терен да го забележам, неофицијално најверојатно е пред крај оваа седница, со оглед на тоа што министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски можев да забележам како веќе заминува, односно ја напушта вила Водно, а еве веќе почнува да е раздвижено, односно повеќе автомобили на функционерите веќе напуштаат вила Водно. Меѓутоа, од она што е познато и што го соопштија од председателскиот кабинет, изјави не се предвидени, а туку јавноста за заклучоците ќе ја информираат преку соопштение за што се е разговарано. Но од она што начелно е познато, спомена и ти, двете главни теми на денешната седница на Советот за безбедност се фактички за лицата бегалците од Афганистан кои што беа прифатени во нашата земја и сместени на периферијата на Скопје, како и за поставеноста на системот за управување со кризи. Од оно што на самото пристигнување во 12 часот тука во вила Водно можеше да се забележи дека покрај редовните членови на Советот, односно тука се премиерот, министрите за надворешни, внатрешни и за одбрана, како и собранискиот спикер и професорите кои што се членови од областа на безбедноста, а председателот Пендаровски ги покани и директорот на Агенцијата за национална безбедност Димовски, исто така и директорот за разузнавање Муслију, но и Стојан Чангелов за управување со кризи директорот, како и оној на Дирекцијата за заштита и спасување Беким Максути. Тие се повикани да зборуваат во оној дел за управување со кризи, меѓутоа секако ќе ги почекаме официјалните информации од председателскиот кабинет кои се заклучоците. Инаку, во однос токму на оние бегалци и лица кои треба да бидат прифатени од Афганистан, според нашите неофицијални информации, нова група од околу 45 бегалци од Афганистан треба да пристигнат во земјава во среда и да бидат сместени најверојатно повторно во хотели или на периферијата на Скопје или некои други градови. Меѓутоа, како што кажав, ќе ги почекаме и официјалните информации. Најверојатно една од темите е како ќе се менаџира повторно нивното пристигнување и сместување. Од она што досега како едно подсетување да дадаме, познато дека од 780 лица од Афганистан на 30 август во земјава пристигна 149, тие беа сместени надвор од Скопје во хотели и секако владата нели ја презеде оваа обврска, меѓутоа трошоците за сместувањето се од меѓународните на меѓународните организации и Соединетите Американски држави. Секако веројатно и од седницата од Советот за безбедност ќе дознаеме дали овие лица кои што не биле вакцинирани како мерки за нели заштита од ковид биле вакцинирани, така барем беше предвидено во оној план како ќе се постапува со овие лица. 90 дена е познато дека имаат времен престој, меѓутоа секако ќе видиме што всушност е заклучено на Советот, на седницата на Советот за безбедност и секако повеќе информации ќе имаме во вестите во 18 часот.